Благодарам, колешке Мираковска, за вашата реплика. Ценам дека со наведување на вашиот говор дека некој би можел да ја задуши, угуши или како и да нарековте Комисијата за спречување на корупција, ценам дека директно ги навредувате луѓето кои што во овој момент се овде се со цел да презентираат извештај од нивното работење и ценам дека тоа не е пред се коректно. Дали ВМРО-ДПМНЕ ќе успее преку своето владеење да има подобар извештај следната година, тоа ќе биде успех не само за ВМРО-ДПМНЕ, туку и за граѓаните. Затоа што нашата цел во борбата со криминалот и корупцијата е да не ги читаме овие извештаи, како што вие сте ги читале во минатото и со доследно внимание и должност сте посветувале на оваа комисија, но ефектите од истите ние не ги гледаме сѐ уште. Нашата цел е, покрај извештаите и она што е нотирано во извештајот, реалноста да биде поинаква и граѓаните да имаат чувство дека навистина некој се грижи да ги промени состојбите кои што биле секојдневие изминативе 7 години. Благодарам.